Во силна конкуренција од 250 учесници, Радмила Иванова од Кочани, ученичка во шесто одделение во Основното училиште Никола Карев, со својата творба за Кочо Рацин се најде меѓу најдобрите 10 во државата. Учествуваше на 47-те детски Рацинови средби, што на 20 ноември се одржаа во Велес. На Рациновите средби кога се одржа, јас бев во најдобрите 10 од 250. Се претставив со песната за Кочо Рацин, на мене не ми е прв пат да пишувам. Јас пишувам уште од малечка, исто така одам во литературниот клуб Копнеж во библиотеката Искра. Јас понатаму ќе продолжам да пишувам, бидејќи јас многу ја сакам поезијата. Иванова со свои лични творби честопати учествува на културни манифестации. Како член на литературниот клуб Копнеж, што функционира во склоп на Кочанската библиотека Искра, има добиено повеќе награди и признанија. Да биде една од најдобрите на Рациновите средби и помогна и нејзината менторка, наставничката по македонски јазик и литература во Основното училиште Никола Карев, Љупка Стојменова.